Вечерни вести на Канал 5, добро вечер. Нема предвремени избори есенва. Премиерот Заев одговори на барањето на опозицијата за предвремено изборно соочување во пакет со есенските локални избори. Заев од Гевгелија порача дека треба веќе еднаш да се престане со предвремени избори, затоа што тие ја кочат економијата. 4 години се предолг период за Македонија со владата на Заев реагира од ВМРО да ПМН. Од опозицијската партија обвинија дека е рамно на катастрофа Македонија уште 4 години да биде водена, откако што велат, најкорумптивниот и најкриминален режим на Зоран Заев. Со реакција се огласија и од СДСМ и обвинија дека ВМРО да ПМН останале целосно заглавени во режимската матрица и затоа 6 години поред ги губат изборите. Конечно, треба да престанеме со предвремени избори. Предвремените избори ги стопираат ваквите производствени капацитети, се вкупната македонска економија. Државата има јасен правец по кој што се движи, европеизацијата продолжува, сите тешки одлуки кои што се донесува во минатото беа заради економскиот стандард на народот. Секое предвремено истрачување на избори значи кочење на ваквите процеси. Затоа редовните избори се во 2024 година и треба да обстоиме на тоа, а дотогаш навистина треба сите, ама буквално сите, почнувајќи од мене, претседателот на државата, извршната власт, општините, но и сите наши граѓани да ги засукаме ракавите и да работиме. Во последните 24 часа пријавени се нови 199 случаи на COVID-19 од направени 1846 тестирања. Починати се 8 пациенти, сите се над 60 години. Повторно најголем број од новите случаи се од Скопје 80. Институтот за јавно здравје регистрира 264 оздравени пациенти, а 8-мината пациенти кои ја изгубија битката со ковидот починале во болнички услови. Вкупниот број на починати досега е 2924, бројот на активни случаи во моментов 7875. Првите вакцини во земјава се очекуваат од Кина. Договорот за 200.000 вакцини од кинески Синофарм, како што најави министерот Филипче, се очекува да се потпише утре. Во меѓувреме продолжува вакцинирањето на македонски државјани во Србија. Руската вакцина Спутник 5 била изборна Јовица Ангелковиќ, со која се вакцинирал во Србија во градот Ниш во петокот. Јовица има двојно државјанство и без колебање се пријавил преку електронскиот систем во Србија. Раскажува дека една недела по пријавувањето бил повикан да се вакцинира. Руската вакцина ја одбрал бидејќи имало позитивни коментари и објаснувања, но не би одбил и од другите вакцини, доколку не би имал можност да избира. Наредно гледање со медицинскиот тим од Ниш е на крајот февруари за примање на втората доза, раскажува Јовица. По целосната имунизација, тој треба минимум една година да е заштитен од вирусот COVID-19. Не, немам никакви реакции. Ова втора серија на Спутник, која што е пристигната во Србија и која што сега се дава на граѓаните, малте не 98-99% обезбедува стабилноста на оние луѓе кои што ја примат. Не се препорачува после вакцина барем еден месец тешка физичка активност. Со тоа е поврзано и пиење на седативи кои што треба да ве ослободат од болките од тешка физичка активност. Алкохол никако, да, поради тоа и доста анекдоти има. Не би можело да се пие ни после ни една вакцина, така да не е препорачливо. Јовица пред 3 месеци го прележал ковидот и има антитела. Но непријатното искуство со високата температура и болките во телото му била лекција да се вакцинира. Со пријавување на интернет, страница на влада на Република Србија, оставате податоци, потоа бивате известени со СМС порака. Единствено тоа треба информација да имат оние кои што имаат таа можност, дека мора да биде од телефонскиот број во Србија. Битно да таму докажете кои сте, што сте, нели да имате важечки документи. Доколку има некои спорни прашања околу документите, нема да може да примите вакцина. Министерството за здравство утре го подпишува договорот со Кина. Се очекуваат 200.000 вакцини. Закажувањето за вакцинација ќе биде преку системот Мој термин и се очекува дневно да се вакцинираат од 2 до 2.500 луѓе.
По пауза од 11 месеци поради пандемијата со коронавирусот, од следниот понеделник конечно се враќаат летовите меѓу Скопје и Атина. Грчката авиокомпанија Aegean Airlines соопшти дека од понеделник 15 февруари летовите Атина-Скопје повторно продолжуваат со работа, ќе се лета два пати неделно со авионот типот АТР-42. Инаку влезот во Грција е се уште забранет за најголем дел граѓани од земите надвор од Европската унија. Пред две недели македонскиот министер за надворешни работи Бујар Османи потпиша во Атина повеќе билатерални договори и изјави дека очекува во наредните месеци, како што ќе се олеснуваат мерките за заштита, да се зголемува и соработката во сите сектори, вклучувајќи ги туризмот и инвестициите. А ручекот на грчкиот премиер Мицотакис со сопартијци на островот Икарија во период кога во земјата на сила се строги корона рестрикции предизвика бура од реакции. Мицотакис вчера беше во посета на три острови, каде остварил средби со локалните власти и ги посетил центрите за вакцинација. А додека беше на Икарија, пратеник од Нова демократија организирал ручек на терасата од неговата куќа во чест на премиерот. Според снимките, собрани се најмалку 20 лица и покрај забраната за собири во домовите. А експресно и остро реагира опозицијските партии. Од Сириза коментираа дека станува збор за провокативно однесување, за ароганција на владата и за прекршување на мерките. Се огласи и пратеникот Стефанидис, во чиј дом се одржал ручекот. Вели дека по завршувањето на турнејата и пред заминувањето на Мицотакис од островот, го поканил на непланиран и краток ручек, согласно мерките и протоколите. Израел денеска постепено излегува од третото затворање од почетокот на пандемијата, благодарение на масовната кампања за вакцинација. Во петокот вечерта, израелската влада објави олеснување на ограничувачките мерки што се применуваат од крајот на декември, кога започна новиот бран на инфекции. Денеска во Ерусалим беа повторно отворени продавниците и услужните дејности. Од средината на декември, благодарение на договорот со фармацевскиот гигант Pfizer за споделување на медицински податоци за резултатите од вакцинацијата, израелците вакцинираа повеќе од 3 милиони 400 илјади жители, или скоро 40% од населението. Меѓу нив има повеќе од 2 милиона израелци кои примиле втора доза. Добрата вест за израелците е што денеска им е дозволено да се движат повеќе од 1 километар од нивното живеалиште. Вучич по повод денот на државноста примил честитка од Бајден, но по се изгледа дека Вашингтон го налути Белград, а ја израдува Приштина. Американскиот председател Џозеф Бајден го честиташе денот на државноста на Србија, а во честитката упатена до српскиот председател Александар Вучич, како што наведуваат тамошните медиуми, навели дека Соединетите Американски држави ќе продолжат да ја поддржуваат Србија во европските интеграции, реформите и постигнувањето траен договор со Косово, кој е фокусиран на меѓусебно признавање. Вучич, заблагодарувајќи се на честитката, рече дека меѓусебно признавање меѓу Србија и Косово не стои во ниту еден акт на светска организација. Вели дека неговиот став е непроменет, посочувајќи дека веќе во Вашингтон истакнал оти не може да го признае Косово. Ми разумемо дека тоа нова америчка политика. Било е покушај да се таа синтагма и тај термин наметне као нешто што е требало да прихватимо како конечно решение и у Вашингтону. И веќе сам им еден пут у лице рекао у Белој куќи што мислимо о меѓусобном признању и мој одговор не ќе биде другачији. На честитката и пораката на Бајден се заблагодари и косовскиот премиер Авдула Хоти, но со оценка дека ова покажува дека Косово и натаму е приоритет на американската агенда. Заострените односи на релација Приштина-Белград добиваат на интензитети по неодамнешните изјави на Рамуш Харадинај, кој воекна изборната кампања на Косово како кандидат за председател. Вчера му порача на Вучич дека е подобро да се признае Косово, бидејќи во спротивно, како што тврди, Косово ќе го продолжи својот пат кон обединување со Албанија. Но ова српскиот председател му одговори. Он е веома опасен човек. У то су многи имали прилике да се увере, у сваком смислу. И ја не мислим да он лаже, када он говори
o ujedinjenju sa Albanijom, naprotiv. Oni idu sa tim pomeranjem granica sve vreme, samo je pitanje kada dođete do zida i kada dolazite do zida. Prvo su govorili sve vreme o priznanju i svakoga dana, kao papagaji, su ponavljali priču o međusobnom priznanju. Kao što vidite, to nije bila njihova ideja, to je bila američka ideja. Vučić денеска ја посети касарната во Панчево, каде присуствуваше на војната вежба по повод денот на државноста на Србија. Четворица скијачи загинаа во лавина на патеката Кањон Мил Крик, недалеку од Солт Лейк Сити во Американската сојузна држава Јута, а уште четворица биле повредени, соопштија официјалните лица. Сите жртви на оваа најсмртоносна лавина во историјата на државата Јута имале меѓу 23 и 38 години и меѓусебно се познавале, пренесува BBC. Лавината била случајно предизвикана од самите скијачи, а преживеаните успеале сами да излезат од снегот пред доаѓањето на тимот за спасување, се вели во соопштението на Центарот за одбрана од лавини во Јута. Ги завршуваме тука вестите, имајте пријатна вечер.